Да почнеме од самите основи. И знаете, најчестата забуна, скоро секогаш, започнува со два термина кои звучат слично, но се многу различни: влогот и уделот. И токму тоа не носи до централното прашање. Дали се тие едно исто? Краткиот одговор е не. Иако се нераскинливо поврзани, разбирањето на разликата меѓу нив е навистина суштинско за секој содружник. Еве каде работите стануваат кристално јасни. Влогот, замислете го како парите што ги давате за да купите клуч од некоја врата. Тоа е вредноста што ја вложувате. А уделот? Е па, уделот е самиот клуч. Тоа е пакетот права што ви овозможува да управувате, да учествувате во добивката и да го отклучите потенцијалот на друштвото. И токму тука лежи една од најголемите флексибилности, а можеби изненадувања во законот. Вредноста што ја внесувате и процентот на моќ што ја добивате не мора да се исти. Со договорот за друштвото, содружниците можат да се договорат некој со влог од, да речеме, 20% од капиталот да добие 40% од правото на глас и добивка. Сè е прашање на договор.